Почитувани граѓани, почитувани претставници на медиумите, ви благодарам прво за можноста денеска да ја одржиме оваа пресконференција по завршувањето на работната посета на секторот за внатрешни работи во Охрид. Денеска со дел од раководниот тим на МВР остваривме работна средба со раководството на секторот за внатрешни работи во Охрид. Секако, после оваа средба ќе одржиме и работна средба со раководството на Регионалниот центар за гранични работи Запад. На оваа работна средба констатиравме заеднички дека безбедносната состојба на подрачјето на секторот за внатрешни работи Охрид е мирна, безбедна, стабилна, без никакви индикации за нарушување. Второ, можам да констатирам дека имаме исклучително поволни резултати во овие први 5 месеци од 2022 година, што покажува дека доброто стратешко поставување на Министерство за внатрешни работи и посебно постапувањето во секторот за внатрешни работи во Охрид по сите овие стратешки правци ги дава посакуваните резултати. Споредбено со минатата година, за првите 5 месеци имаме намален број на кривични дела кои што се на подрачјето на секторот за внатрешни работи Охрид и имаме зголемување на ефикасност, односно откривачката дејност на полицијата, и тоа за повеќе од 10% споредбено со истиот период од минатата година. Ова говори за еден проактивен пристап во делот на безбедносната состојба на подрачјето на СВР Охрид. Исто така и во делот на сообраќајот, за овие 5 месеци се бележи тренд на намалување на сообраќајните незгоди и воопшто на сообраќајните незгоди со последици смрт или тешки телесни повреди или поголеми материјални штети. Тоа покажува дека и превентивните акции кои што ги превземаме на ниво на Министерството за внатрешни работи, Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата, Факултетот за безбедност даваат ефекти, меѓутоа и делот на репресијата кој што е неминовен во однос на сите оние учесници во сообраќајот кои што не ги почитуваат сообраќајните правила и прописи. Ова е многу важно пред почетокот и на оваа туристичка сезона. Денеска разговаравме и за подготовките во однос на туристичката сезона, заради тоа што ќе се зголемува фреквенцијата, ќе расте бројот на настани кои што ќе ни се одржуваат и овде во Охрид и во Струга, и токму заради тоа и поинаква поставеност ќе имаме и на ниво на МВР и на ниво на секторот за внатрешни работи во Охрид. Апелирам до граѓаните да пред се се придржуваат кон сообраќајните правила и прописи, како сите заедно би помогнале во поголема безбедност во сообраќајот. И второ, апелирам на соработка со македонската полиција, бидејќи партнерството покажа и докажа дека дава резултати, ако сите заедно, и граѓаните и македонската полиција, работат на подигањето на свесноста, на нивото на безбедноста, а овде сакам посебно да ви се заблагодарам на вас, медиумите, медиумските работници, кои што секојдневно практично даваат поддршка на сите овие активности кои што ги превзема Министерство за внатрешни работи и значително допринесувате во јакнењето на свеста и на безбедноста генерално во државата. Ви благодарам.